Муслил би бил директен до вас. Дали би можеле да се декларирате за македонец во политичка смисла некогаш? Или под прашањето ново би било, може ли да се зборува за надетнички, за државен идентитет на граѓаните на оваа земја? Мислам, кио темте шиптарето што ја луу превитит на лет. Унуге дел кој тоа се киште ни дилем витин на лет на оцени, а ошта Уштрија Македона, се ошта Уштрија е Република с Македонис. Бас пресионит, еден субјект е политике шиптаре, удефину, еден ајо терминологија да таш продорет. Се ошто Уштрија Република с Македонис. Домедан, предели са витин на лет утентуваќе ни групацион тамар ад ексклузивитетин, те комунитете тера тентоа што ќе бидат не дистинкцион да премет македонасите етник, е да прекацис штетнора. А што ќе унјам штета си Република с Македонис, си пас националитетит штетнор јам и Македонис, си пас прекацис етнике, осе идентитаре тимес, јам шиптар. Е да унјам ни шембул, е да ни дошми конкрета се. Емри штетит нук кандику аспак нјенјен тиме етнике, осе прекацин тиме етнике, мос фляс пар идентитетин. Кој идентитет и шиптарвен мачоника ќе им презент? Еден бретнине срве, курадве, словенве, ка жвилу еден југославијќе, ме прекцима штети славвет југут, ка важду еден републикен е мачонист панварур, еден нук мендој, дома зашто шќендрими ја да им, се штети нук, емртими и штети нук ка се си да ндикој дестабилизимин осен дрешимин на идентитет тим етник. Таш, аш тетер дја, кур политиканет, пр невојат е тире политикет дитес, ќе ну кандол ветем мачони, кандол еден греќи. Не дим пар шум политикан грек, цилет кан ндрту кариера мби кат пјуќе, пор паме е прдор терминологија адекуате. Шивни, аш проблем ју експертизен, еде шкенцен, таш прндани те дисјот арет. Едат, сен декан кец прдор еде политиканот. Се умбесуј се шкенцтарет пр да бъдат дистинкцион дърмият пъркацис етнике. Мосарони Югославики ми пас термеси народ, народности, като ни ситем ни манюр е пръщатие с реалитети татит моменти. Шиптарен ну кан ден народ, се ну кан пас штеци, по кан ден народности, кан ден ме нумъри мав, еде кан пас пьесмария на вете, еден култура на ти штети. По кио ну кан дику тем негативиште шиптарен, ќе му се жвилојне, му се култивојне идентитети на вет. Еден мачонин е панварун, ку киште тенденца да бъдат ни ексклюзивитет пред ни комунитет, еде псе още комунитет шумиц, па јо нук кандику негативишт тем над идентитетин е шиптар. Ка жвилиме тјера цилет, тентојн да бъдат жвилиме негативе, осе тенденца негативе, тај жвилими адекуат културор етники шиптарве. По дефинитивиште емна и штетит јо. Пранде јам и ати чендрими се, мачони не се нуки марим барбас политиканат, по не се шкенце инкуадроват манир, си дуат, еде политиканат бен тпр дјечшем. Јо та шовин интереси на моментит, се кур мун парфитој не, кур мун жвилу не кариер, а ке ми паса, едете не, кур јан жвилу кариера, кът чештје, че шкенц старише, кан кеќ прдор, по политикиште кам прдор пр интерес на вет, мендој се еда ајо фрике цила шледитиме, те ќе ја тарат, кур ју у бомбардојн тан дитен се до та убни идентетин, до та убни дјунст. Ајо нук мун тупет, ајо ка граматик, ка прдоруста сај, дјуа на кашт чешти индивидуалија, нук мун дјуа та прдорни вет ме вете, дома тоа ка групацион т форму уми цилија прдора дју, а тер нук шофун се си мундет е мртими и штетит реалист ndikoj në humbjen e identitetit të komunitetit mat-mat-maqoni.